Значи, две години после првиот извештај на Прибе се укажа повторно на големите проблеми кои што постојат во судството во Република Македонија. Се укажа на фактот дека и после две години се уште нема довршени предмети кои што биле започнати од страна на специјалното јавно обвинителство и дека нема уште пресуди за тие случаи, што е навистина голем недостаток на правдата во ова држава. Меѓутоа, доколку ги имаме предвид сите саботажи кои што и се правеа на специјалното јавно обвинителство, разбирливо е дека ќе добивавме ваков извештај од Прибе и сега. Добро е што овој извештај е многу конкретен и јасен во тоа што треба да се прави во Република Македонија. Исто така е добро што се нагласува дека не треба да се направат драстични и радикални промени и да се воведе нов начин на заробена држава, туку да се извршат сите тие активности кои што треба за да навистина доаѓаме до правда во нашето правосудство. Мислам дека е од клучна важност случаите кои што се покренати од страна на специјалното јавно обвинителство да наоѓаат свој крај и ефективно да бидат судени во судница и да се воведе најпосле, значи, принцип на казниво за луѓе кои што извршиле кривични дела без разлика од кој ниво на државните службеници тие се. Тоа се бара и за судиите. Так. Дури и нели отстранување од правниот тетикет на секој судија што влија. Без добра идеја или не? Така. Без носење на одговорност и од страна на судиите, јавните обвинители и други службеници кои што извршиле кривични дела и кои што го попречувале правдата во Република Македонија, не може да се каже дека е воведена казнивост и уште понатаму ќе постои таква ситуација на неказнивост каде што луѓето не се казнуваат за своите погрешни постапки. Така што е повеќе од важно таква одговорност да се воведе и за судиите и за јавните обвинители кои што не ја извршиле или пак ја злоупотребувале својата должност. Господин Арифи, колку вакви иницијативи како што има Комитетот за заштита на правата и колку стратегијата која што е во подготовка ги опфаќа оние клучни поенти кои што повторно ни ги препорачува Прибе и по две години? Стратегијата опфаќа повеќе начини како да се реформира судството и значи повеќе промени кои што треба да настапат, значи, во законодавството за да се дојде до такво независно и непристрасно судство. Меѓутоа треба исто така да се воведат уште повеќе елементи на воведување на правда, особено за ваквите случаи за кои што ќе зборуваме денес, бидејќи едноставно без наоѓање на правда за тие случаи не може да се каже дека правдата на било кој начин ќе се воспостави во Република Македонија. И не може да се воспостави ни довербата кон судството и кон државните органи, се додека овие случаи кои што ги знаеме како монтирани случаи не наоѓаат правда.